Сираме дискусијата. Господине Милевски, обсуштемо 2011... Македонија е пред клучен период кој или ќе окончи или ќе продлабочи политичката криза, рекоа аналитичарите во вчерашното издание на дебатниот магазин Клик Пулс. Ако власта не сака да си замине, таа треба да се урива. Тука се прекршени сите закони и уставот, рече меѓу другото универзитетскиот професор Мерсел Билјали. 5 милиарди евра се испрани, професор, тука вие збора за права. Бројни фирми се изрекетирани, уништени, вие збора за права. Доколку е така, не би дале повторно. Лилјана Поповска од Дом потенцираше дека во овој момент нема услови за фер избори. Како што рече, била изневерена незината доверба, која ја имала во колегите со кои била во коалиција. Слушнавме луѓе на кои што ние сме им верувале. Јас сум им верувала на тие луѓе. Јас сум им давала доверба и затоа е таква како што беше представена во снимките, а господин Зоран Заев е онаков како што себе си се представи во снимките. Немојте во тоа холивудско сценарио да влегувате. Господјо Додовска, зошто? Блазе си ви ако навистина верувате во се во ова што го зборувате. Универзитетската професорка Иванка Додовска рече дека изборите треба да се одржат што поскоро, за да се реши политичката криза. Меѓу другото потенцираше дека слушнала многу малку од бомбите. Прво го слушав господин Зоран Заев како зборува со своето дете. Добро. Слушав, мислам, дека два телефонски разговори од министерот Ставревски, кој што, како граѓанин, ми се допадна, искрено. Во ред, да. Се нервира човекот, сака, тој момент, може да е ефект, може да е премор, може да едноставно сака да создаде нешто и така натаму. Не можеме да генерализираме. Лидерот на Либерално-демократската партија Горан Милевски рече дека треба да се преговара за легитимни, а не за избрзани избори, кои нема да ја решат кризата, туку ќе ја продлабочат. Сами кажавте, вашиот дедо бил жртва на комунизмот. А што е Любе Башковски ако не е жртва на груевизмот? Ја затоа кога ги споредувам комунизмот и груевизмот, има многу допирни точки помеѓу овие два системи. Аналитичарите со поделени ставови околу прочистувањето на избирачкиот список и можната дестабилизација на земјата ако кризата не се реши. Против која што реагира во парламентот.